На повеќе улици во градот ќе бидат поставени средства за забавување на сообраќајот или така наречени лежечки полицајци. Ќе се реконструираат сообраќајници, фекалната канализација на улицата Моша Пијаде, улиците во село Речица. Ова се дел од тековните активности од развојната програма на општината, што неодамна ги најави градоначалникот Максим Димитриевски. Реконструкција, се работи на реконструкција на фекална канализација на дел од улица Моша Пијаде, од улица Браќа Рибар до улица Пиринска Македонија во општина Куманово. Значи, завршена е тендерската постапка, изведена е фирма изведувач РМК Градба, АС Доел од Скопје, која што работи на терен. Веднаш по завршување на оваа фаза ќе следува и реализација на претходно одобрениот проект од средствата од Светска банка, кои што во соработка со Министерство за транспорт и врски треба да бидат изведени комплетна реконструкција на улица Моша Пијаде. Одржување на сообраќајници и грбнатини на сообраќајници или лежечи полицајци, завршена е тендерската постапка, избрана е фирма Комп Инженеринг од Скопје за 1 690 000 денари. Ќе биде интервенирано на различни локации, каде што ќе бидат изградени нови лежечки полицајци, и тоа по приоритет, првенствено во близина на училиштата, а дополнително и по потреба на најфреквентните места во близина на училиштата и јавни објекти каде што има потреба за тоа и каде што имаме добиено сообраќајна согласност за истите проекти од страна на МВР. Градежни работи и тампонирање на сообраќајници на територија на општина Куманово, завршена е постапката, изберен е изведувач, фирма Фишер Тихи ДОО Куманово, која што веќе работи на повеќе локации. Последната беше интервенција во село Брзак, дополнително исто така во други рурални средини. Еве, сега во моментов имаме најава за интервенција во село Романовци, и тоа се количини во износ од 5 милиони денари кои што се користат за санација на тие, да ги наречам, рурални патишта. Реконструкција на дел од улица 320, улица 324 и 325 во Ајдучка чешма, фирма Коп Инженеринг, работата е во целост завршена пред неполн месец во износ од 4 900 000 денари, каде што сите овие улици беа изградени, а мислам дека и дополнително одредени кракови согласно проектната документација. Реконструкција на дел од улици во село Табановце, исто така 2 900 000 денари, изработена е комплетна нова улица, изградена, која што оди во долниот дел на селото, па се некаде до селската црква. Во моментов имаме реализација на проект во износ од 13 700 000 денари, изградба и реконструкција на улици во село Речица, тоа се оние улици од десната страна во влезот на селото и по хоризонтала и од лева и десна страна паралелно се движат покрај селскиот стадион кој што е во функција таму, и очекуваме овој проект да биде завршен најдоцна некаде до крајот на месец август. Завршена е тендерска постапка, избран е изведувач, Коп Инженеринг Куманово, во износ од 9 100 000 денари. Ќе се работи на изградба на дел од улица 2002, крак 1, 2 и 4, дел од улица Веселин Вуевски или локацијата која што ја ословуваат граѓаните како Џамија Дули во населба Тоде Мендо.